очигледно е очекуван пад на економијата и најавен е, и од сите проекции кажуваат за тоа и на владата и на меѓународните институции, особено во следниот квартал, значи, претпоставувам ВМРО-ДПМНЕ калкулира со тоа колку подоцна, полошо ќе биде, односно подобро за нив. Значи, прашање е дали ќе ги добиеме како прво тие пари што ги бараме, патеме чудно на ситуација која не можеме, нели, да оствариме приходите што се планирани заради ситуацијава, да планираме поголеми расходи од првично планираните, а во услови на 400 милиони евра помали очекувани приходи реални во државата. Значи, се зголемува битно дефицитот и прашање дали тоа ќе го издржи, дали ќе се изведе сето тоа. Значи, до сега е окей, ама веќе има индикатори во овие два месеци за многу помала наплата на даноците. Не функционира ништо, уште помалце ќе функционира додека не се отворат бизнисите. Не, не е спорно тоа, но велам, државата и владата како да имаат механизми, како да ја надополнат дупката со позајмување. Да видиме, ама затоа велам дека можеби е изведливо за краток рок, ама дали до септември ќе додржи сето тоа е прашање. И јас лично не верувам. Ти мислите дека сепак тоа е калкулацијата на СДСМ? Сака на двете, сега? На двете, на двете, пошто ВМРО исто калкулира со тоа дека што подоцна, полошо ќе биде во економијата, подобро за нив на изборите.